Доброе утро. Доброе утро. И можешь одна кола? А каде? До Скопья. Чего? До Скопья. До Скопья? Да. А ты кайши? У Мавровка. Мавровка? Да. И что из-за Скопья? Не за Скопья, викам у Скопья сумка, у Мавровка се наладим, ты можешь одна кола. А кайши кем Мавровка, с кола страна? От двор текст позади. На десната страна, надоле. Значи, что ти библиотеката си? Не библиотеката, тука спротив казиното, подоле от казино малце. Добро, до каде само? До Скопје. Кажи ми те малам, до каде до Скопје? Ало? Ке кажеш до каде ми? Па ти кажаве што се смееш, а сериозен сум, вие се смеете. Па немам коли до Скопје. Ја не викам, ама што коли имате вие? Што коли? Да. Разоразни. Разоразни. По твоја желба што ќе биде, што кола ќе пуштиш, ај? Па, не можам да пуштам, пошто не оди до Скопје ни една. Е, ама не, ги сфарно сега ќе ти кажам, ама што кола ќе ми пуштиш да се возам? Жити се, пошто ќе излезам со една женска, сега види што подобра кола. Па, да ти кажам право, коли ви мислат пред мене, така да не ги гледам, не знам. Ама не, по број ги знаете, како не ги знаете по број? Па не знам јас кој е тамо, што е тамо и дали има некој тамо. Која ве, например, јас знам татко ми колку години има и вие знаете која кола што број има. Што се смеете, во така е, не ли е така? Не е така. Чекај, сега ќе ти кажам право, знаеш што е шемата? Не. Е, шемата е, ќе искочам со една женска, многу ја сакам, знаеш? Добро, ова. Ке ја зимам, ја ке му речам на таксисто да извади фирмата, ко бај ги тој татко ми е, знаеш? Добро. Ја ке му викам, тато, ова ми е женска, она ова, запознај се, знаеш? Затоа. Аха. Ке може ли, жите се, ама што кола ке носите? Сериозно те прашувам. По сериозно ти... Кај Варфикс, кажи ми на кај ќе одите. Да, му... Ја ти викам случаја со женската, ти вика... Ја кај Варфикс сум моментално. Значи, не идеш кај ќе одиш? До Скопје. Добро, ако имаш време моја да си преш, преш, што не, не, кажу? Не викам ја, и види, види. Жими се наивно си, чекај само малце да ти кажам. Ајде. Ја ќе искочам со една женска сега. Епа таа многу ја сакам, ја ќе му речам на таксисто од фирмата да ја извади. Ја ќе му речам дека таа женска многу си ја сакам, дојди запознај се со татко ми, кобај ги таксистот ми е на мене татко. И? И ја ќе му речам, тато, дај ми 500 денари, 600 да искочам у град, знаеш, да ме носи до негде, да идам да пијам. Разбираш ли сега, што ќе имате? И после со таа женска теја ќе видам расположен, малце ќе плачам, она, ова. А кај ќе носиш? Каде, дома? Кај ти е домата? Дома ми е у стан. Да. Еј, ми звони линија, ај, после ќе се зазваже. Ај, еј, еј. Ај, чао. Еј, чека, само да ти кажам.